Добар ден, прв дневник на регионалната телевизија О2. Голем број на граѓани се собраа пред секторот за внатрешни работи Охрид за да го изразат, како што велат, незадоволството од работењето на специјалното јавно обвинителство и непрофесионалноста на Катица Јанева. Граѓаните констатираат дека се повикуваат обични луѓе, им се вршат притисоци заради тоа што донирале за партијата која што ја поддржуваат, а од друга страна се аболицираат Заев и Верушевски. Охриѓани на нозе во одбрана на достоинството и честа на своите сограѓани. Денеска устро се спротиставија на работењето на специјалното јавно обвинителство, особено по информацијата и поканите испратени до голем број наши сограѓани да дадат исказ за одредени донации. Дојдовме овде пред полицијата сите со покани 200 луѓе од градов, малтретирани вчера и бркани по улиците, за сведоци, а да не знаеме зошто. Истакна Љубен Арнаудов, председател на Обштинскиот комитет на ВМРО-ДП. Парламентот им даде задача. Тие доаѓаат, нас овде не испитуваат, зошто сме дали или денари донација за партијава. Не е во ред. Нека се насочат на проблемите, нека се насочат на оние криминални делки кои ги правеа евро за мене, евро за брат ми. Што е ова? На ништо не личи. Па ние не сме будали луѓе овде. Се собравме сите, ке дадеме отпор и ова нема да го дозволиме вака, да хараат како сакаат. Не е ова фашизам, не е апархид. Нас не обвинуваат за нешто, а тие тоа нешто го прават. Не случајно селективното јавно обвинителство доаѓа во Охрид со оваква хајка на компрометирање на угледни фамилии, активисти и членови на ВМРО-ДПМН, истакна Сашо Василевски, пратеник од ВМРО-ДПМН. Охрид на предвремените парламентарни избори го даде недвојбено гласот на политиките на ВМРО-ДПМН и извојува одлична победа. Со над 2000 гласови победа над СДСМ. Фрустрацијата е евидентна кај Заев и неговата политичка болумента и затоа почнуваат хајка. Како функционер од Охрид и како граѓанин од Охрид цврсто стојам пред специјалното јавно обвинителство и пред полициската станица. Вчера во доцните часови полициско комбе да дојде и да ме земе од собствениот дом, сакајќи да ме представи како криминалец, истакна Гоце Георгиевски. Има разлика. Јас не сум Зоран Заев. Јас не сум Зоран Верушевски. Тие земаја пари од државата. Ние дававме. Јас како граѓанин од Охрид донирав и за Стајковци, донирав и за партијата, донирав и за секој издемоштено лице. И повторно ќе донирам. Нека одговорат каде се Зоран Заев и Зоран Верушевски. Нека дојдат Зоран Заев и Зоран Верушевски. Зошто во полициска станица да бидам како сведок? Дали полицијата не заслушува нас? Во текот на вчерашниот ден, дома на врата од страна на СВР Охрид, од службеници на СВР Охрид, бев побарана јас пред моите деца, изјави Каролина Буџаковска. Ова понатака нема никаква смисла. СЈО да ги малтретира граѓаните, да ги малтретира членовите на ВМРО-ДПМН, да бидам повикана како член на ВМРО-ДПМН, да сведочам за донација која што сум ја дала во партијата. Јас секогаш сум донирала за партијата, секогаш ќе донирам за партијата. Сум донирала за сиромашни, сум донирала за болни, сме донирале за поплави, за земјотреси, за многу други работи и секогаш како граѓани ќе донираме. На денешниот протест против специјалното јавно обвинителство во Охрид, граѓаните реагираат на како што велат селективното постапување на СЈО. Македонскиот народ е трпелив народ. Цениме дека доаѓа нож до коска и мораме да си постигнеме единство. Од овој собир упатувам еден апел до сите чесни членови и пратеници на партијата СДС. Нека ја жртвуваат партијата да ја спасиме Македонија. Граѓаните го изразија својот револт мирно, а со себе носеа транспаренти на кои пишува «Каде ви е Заев?» «СЈО е слуга на Заев», «СЈО против Македонија», «СЈО е еднакво на Сорос», алудирајќи на селективното и незаконско постапување на СЈО. Како пратеник кој го гласаше во собранието на Република Македонија специјалното јавно обвинителство,
И како пратеник во следниот парламентарен состав, сакам јавно да кажам дека во мене денеска постои длабоко разочарување, затоа што ова специјално јавно обвинителство веќе завзема страна и замено денеска е веќе селективно јавно обвинителство. Не случајно селективното јавно обвинителство доаѓа во Охрид со ваква хајка на компрометирање на угледни фамилии, активисти и членови на ВМРО-ДПМН. Истакна денеска во Охрид, Сашо Василевски, пратеникот ВМРО-ДПМН. Пратеникот Василевски денеска гостини во дневникот на регионалната телевизија О2. Добар ден, добре ми дојдовте. Добар ден и добро ве најдов. Ние во генералната најава на дневникот кажавме охридјани застана во одбрана на своите сограѓани. Значи, денеска имавме мирни протести пред секторот за внатрешни работи, каде што на испитување беа повикани угледни граѓани од Охрид, по не знам која случајност беа одбрани, значи сето тоа, големи списоци знаеме дека се голем број од граѓани се повикани. Што се случуваше денеска? Вие бевте помеѓу оние кои што мирно протестираа пред секторот за внатрешни работи. Како пратеник и како човек избран токму од нив? Точно, Тања. Денеска сум комплетно разочаран и изненаден што во Охрид, во градот на Свети Климент и Наум, се случува една хајка на ова специјално јавно обвинителство. Јас денеска не случајно кажав дека од денеска, па натака, ова јавно обвинителство за мене е селективно, затоа што спроведува селективна правда. Не случајно денеска беа дојдени во Охрид, а од синојкешните рани часови беа брутално повикувани луѓе од страна на полицијата да доаѓаат на распити, божем се случило убиство или некој тежок криминал. Се работи за нормални донации кои ние како членови на партијата можеме да ги даваме. Донацијата не е противзаконска. Сме и не е ништо ново, не е ништо. Цел свет дава донации. Впрочем, и изборите во Соединетите Американски држави, 90% се од донациите. Зарем, некој судија ќе се дрзне да испитува од каде се донациите? Секој донирал онолку колку што може да донира. Но, сакам да се вратам на поентата. Дрскоста е огромна. Значи, ова е чисто политичко инструирање на патетичните политичари, два пати аболицирани криминалци, на чело со Зоран Заев, кои, не знаеки и не може да се соберат од поразот кој го доживеа во Охрид, а во Охрид доживеа голем пораз, 17.000 охриѓани или повеќе од 2.000 граѓани како разлика гласаја за политиките на ВМРО-ДПМНЕ. Да, тоа кажува дека истата бројка на изборите од 2014 ја имаме истата бројка и на овие предвремени парламентарни избори. Тоа докажува дека парламентарните избори во 2014 година биле чистално, кристално јасни и без апсолутно фрлање на било каква, да речам, сомнеш. Тоа беа избори кои беа чисти. Истото се случува сега. И затоа не случајно представници од специјалното јавно обвинителство се дојдени во Охрид да компрометира видни наши сограѓани и видни наши угледни фамилии. Затоа што само преку ваков притисок и можна осомниченост сакат да ни го паднат рейтингот како луѓе од градов. Тоа нема да му помине и затоа јас денеска кажав, од денеска специјалното јавно обвинителство за мене е селективно јавно обвинителство. Згрозен сум и разочаран што после политичката одлука на лидерите на политичките партии на Пржинскиот договор, јас притиснав зелено светло за формирање на специјално јавно обвинителство, сметајки дека ќе дојдеме до вистината. Кој слуша? За каква намера слуша? Од кога е слушан? Значи, тоа за нив не е веќе ништо битно, него вадат од контекст ситуации како нас, како политичка партија и како водство во локалните средини ќе ни скомпрометираат. Ние сме честни луѓе, познати и признати во нашите средини, семени луѓе, со
со семени, со фамилии. И ова денеска што се случува е мирен протест на моите сограѓани, на нашите членови и поддржувачи дека се навредени од постапките на полицијата под притисок на специјалното јавно обвинителство. Миналикува како минат на далечната 1946 година, кога во домовите на видни македонски интелектуалци е влегувано, се апсени и изведувани на суд, предвремо судени. Никогаш од плурална Македонија не се случило полициски службеници да носат покани за судски, за распити. И тука е тој проблем. Луѓето имаат длабока вознемиреност. Сме донирале и ќе донираме. Тоа е наша партија. Сум донирал над 30 пати крв. Сум донирал за поплавени во Стајковци. Сум донирал за поплавени во Србија. Сме донирале за настраданите во Јапонија. Значи, многу средства, како луѓе. Сум донирал и никој не може да ме спречи ни мене, ни моите сопартици, ни мои поддржувачи, ни наши поддржувачи да донира за партијата. Ова е политичко дно. Особен акцент ќе дадам на дрскоста на представничките од специјалното јавно обвинителство, кои научени да бидат дрски и арогантни, го повишеа тонот на разговор на нашата средба. Но не возративме со ист тон, него му кажавме дека ние не сме случајни луѓе, дека сме пратеници и дека сме луѓе семени со фамилии кои имаат почит во овај град. Дека не сме ни криминалци, дека можеме да бидеме сведоци, но на вакви процеси, каде што едина шанса на Зоран Заев, кој е два пати аболициран криминалец, не може да му биде додадена вредност са јао. На поканите, кои што ще еднаш ке кажеме, кои што ги добија видни, охријани, луѓе кои што немаат буквално никаква црна дамка во минатото, и тоа мора да го потенцираме. Доктори на науки има меѓу нив, значи многу видни охријани. Професори, доктори, професори, учители, инженери. Јасно пишува дека доколку не се појавите на распито, тогаш ќе бидете од вашиот дом приведувани. Приведувани со полициски служби. Небулоза. Небулоза. Тоа е уште еден доказ дека СЈО е селективно и дека сака да наметне страв кај обичниот граѓанин. Ги охрабруваме дека ништо не може да им се случи. Ова е држава демократска и не може ништо да му се случи. Законот е јасен. Вакви работи нема да се дозволат. Да се влегува во домови, да се тропа по врати во 22-23 часот на вечер, во 5-6 сатот наутро, ви се молам, доставница за судски распит, дали си осомничен, дали си сведок, може да го даде исклучиво судски службеник, а не полиција. Не е ова фашизам и не е ова хунта. Значи, полиција не може да тропа на врата. Може, ако сте осумничени за убиство или за некој тежок криминал, ако бегат. Но луѓето да се вадат по пижами, со комбине, со полициски коли, стварно е многу непријатно. Ние имавме денеска контакти со полицајци, се извинува за тоа што едноставно тие се наши полицајци, но така им било наредено. Само уште едно прашање на кратко, значи имаше реакција од оние кои што протестираат, дека додека мирно протестираат, од просториите каде што беа вработените од специјалното јавно обвинителство ги фотографирале. Постоеше повторно некој страв помеѓу протестантите. Дефинитивно. Дефинитивно, значи СЈО веќе за мене не постои. Ева, јас сум пратеник, јавно ќе го кажам. Згрозен сум и разочаран што го гласав СЈО со зеленото притискање, зеленото копче. Селективно е. Кој е правото да снима преку ролетни на луѓе кои се домакини и авторитетни личности во градот? Денес имаше имаше професори, имаше инженери, имаше доктори, имаше обични луѓе, имаше поддржувачи, имаше пензионирани луѓе, интелектуалци. Че тоа не беше толпа на народ. Тоа бе охријани кои во изминатиот период донирале и ќе донираат. Тоа е наша право. Значи, не може да биде тоа законска пречка. Донацијата е дозволена во законот во Република Македонија. Така, претеник, ви благодарам на вистина што гостувавте во регионалната ОДВА телевизија. Ние продолжуваме на оваа тема и во продолжение ви заедно ќе го погледнеме уште едниот прилог кој што го подготвивме. Во него повторно има ваша изјава.
Јеве, ќе почнам со ваш цитат. Предмалку бивме на средба со обвинителите од селективното јавно обвинителство. Денеска веќе не постои специјално обвинителство, туку само селективно јавно обвинителство, затоа што тие селективно работат и не во согласност со надлежностите кои што му ги додели собранието. Истакна денеска преденикот Сашо Василевски. Не е случајно денеска представници на СЈО дојдоа во Охрид да покажат сила и страв. Над 17.000 гласови од Охрид беа за ВМРО-ДПМН, гласови за чиста изборна победа, како и во 2014 година. Истакна пратеникот од ВМРО-ДПМН Сашо Василевски, денеска по распитот пред специјалното јавно обвинителство. Сметаме дека специјалното јавно обвинителство, кое го имаше задачата да ги испита сите околности, околу разговорите и околу криминалите на два пати аболицираниот криминалец Зоран Заев, не се спроведува, за жал, тој со ПИМ мерки и докази како бара средства 1 евро за... Едно евро за црквата, 1 евро за вицето, беше аболициран. Денеска доаѓаат и во вчерашни, за вчерашни сатови, ноќни полицијата, како во 46-та година, влегува и тропа по домови, барајки несведоци, можни осомничени лица. Ние сме членови на ВМРО-ДПМН. Цел живот сме донирале и ќе донираме, затоа што оваа партија е наша. Донациите се законска основа и секој донирал според можностите, а и ќе донираме понатаму, додаде Василевски. Средбата со обвинителките од СЈО според него започнала со дрзок тон. Јас и мојот председател, колегата Љубен Арнаудов, бевме на 5-минутна средба со селективните јавни обвинителки и сметаме дека почетокот на разговорот беше премногу со повишен тон и премногу дрзок. И затоа, ние сега ќе си одиме дома, сите мирно, достоинствено, а тие нека се обидат да дојдат во нашите домови. Ние оставивме список на луѓе кои тврдат дека донирале од собствени средства. И на тоа остануваме. И ќе донираме во иднина колку според нашите можности. СЈО се прави слепо за криминалиите на СДСМ во државава, а не малтретираат нам затоа што сме донирали за партијата, изјави по распитот пратеникот од ВМРО-ДПМН и председател на Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМН е Љубен Арнаудов. Ние овде се собравме да кажеме јавно дека ние природно даваме за партијата, пошто сме членови на партијата и ќе даваме за партијата. Тоа не е криминал, тоа е законска можност на сите членови на една партија. Али нивната селективност се гледа јавно, е па ние јавно ќе застанеме против тоа. Или ќе си ја бркаат работата за која се платени, за која држава 4 милиони евра даде, или ќе си дадат оставка, такво обвинителство нема да постои, ќе се одбери ново обвинителство кое ќе е честно и ќе знае да си ја брка работата. Охридските пратеници повикани на распит пред СЈО побараа од обвинителството да испита, како што рекоа, колку пари се украдени во Охрид, додека со општината раководела СДСМ. А специјалното јавно обвинителство денеска соопшти дека е повредена тајноста на предистажната постапка за која што во секторот за внатрешни работи Охрид биле повикани повеќе лица во својство на сведоци да дадат исказ во врска со постапката. Во врска со предистажната постапка која што се води во ова јавно обвинителство во СВР Охрид се повикани повеќе лица во својство на сведоци да дадат искази за околностите во врска со истата постапка. Согласно кривичниот законник, секој вид на влијание врз сведоци е кривично дело, а лицата кои што се повикани како сведоци се должни да се јават на поканата и да помогнат во своите искази и утврдување на фактите за кои што е поведена секоја предистражна постапка или истражна постапка, се вели во соопштението од специјалното јавно обвинителство. Ова јавно обвинителство, како што додаваат, се оградува од секакви политички спекулации и потенцираат дека својата службена должност јавните обвинители во специјалното јавно обвинителство ја вршат согласно законот во насока на утврдување на вистината во постапките кои што се водат.
Со соопштение во врска со денешните протести пред СВР Охрид се огласи и Обштинската организација на СДСМ од Охрид. Оттаму вела дека вработените во јавните институции не смеат да подлегнуваат на притисоци. Ги предупредуваме локалната власт од ВМРО-ДПМН во Охрид и градоначалникот Никола Бакрачевски веднаш да престанат со притисоци кон вработените во општата болница, училиштата, градинките, јавните предпријатија, во би да ги изнесат луѓето на протести. Стои во соопштението од Центарот за комуникации на СДСМ Охрид. Оттаму велат дека ги охрабруваат вработените во јавните институции, како што велат да не подлегнуваат на притисоците од власта. Ги охрабруваме вработените во јавните институции и да не подлегнуваат на паничните реакции на криминалната власт во заминување, заинтересирана само за собствената кожа и исплашена од правдата. За сите евентуални закани и уцени врз вработените, од страна на нивните предпоставени, ке следува одговорност. Македонија ке биде правна држава и законите мора да важат подеднакво за сите. Стои во соопштението од Обштинската организација на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија од Охрид. Со реакција на соопштението на СДСМ се огласи и Обштина Охрид, оттаму вела дека притисоците врз вработените во јавните институции и установи се одлика токму на СДСМ. И покрај многуте укажување од наша страна, очигледно часовникот на СДСМ Охрид и понатаму е застанат во минатото. Дали кога зборуваат за притисоци, мислат на времето кога тие го водеа Охрид и кога нивните функционери со списоци ги пребројуваа вработените кои мора и пред да влезат и пред да излезат од автобус да бидат евидентирани од шефовите. За среќа на сите вработени во општината, јавните предпријатија, училиштата и останатите институции во надлежност на локалната самоуправа, времиња да се променија и притисоците врз вработените станаа минато како символ на лошото владење на СДСМ во Охрид, стои во реакцијата на Општина Охрид во врска со денешното соопштение од СДСМ Охрид. Денеска во Македонија еврокомесарот за проширување Јоханес Хан. Важна новата влада да се формира на солидна и широка основа, изјави денеска Јоханес Хан по пресконференцијата по министерскиот состанок на Западен Балкан што се одржа во македонското министерство за надворешни работи. Тој потенцираше дека во Скопје дојден да ги слуша лидерите на политичките партии, дека неговата порака е дека земјата има постигнато многу, но дека следен чека реформирање на влада. Нагласи дека сите треба да бидат свесни за својата одговорност и за интересите на државата. Јас нема да давам никакви предлози. Крајната одлука треба да донесат политичарите во оваа земја и тоа е многу важно. Може би резултатот од изборите го изненади некого, но сега треба да се формира влада, а демократските одлуки треба да ги почитуваат сите политички партии, изјави Хан. Еврокомесарот Хан попладнево треба да се сретне и со лидерите на политичките партии што се застапени во Македонското собрание. Тој треба да има одвоена средба со лидерите на ВМРО-ДПМН Никола Груевски, на СДСМ Зоран Заев, на ДУИ Али Ахмети, на БЕСА Билал Касами и со Зијадин Села од Алијансата за Албанците. На средбите се очекува да стане збор за актуелната политичка ситуација во земјата и за разговорите за формирање на влада по предвремените парламентарни избори на 11. декември. Активностите на еврокомесарот почна изутрината со средбата со премиерот Емил Димитриев, пошто македонската влада присуствуваше и на состанокот на министрите за енергетика од Западен Балкан. А сега преминуваме и на други теми. Во достојот на Охридското езеро. Оваа тема беше многу актуелна минатата недела. Слушнавме многу обвинувања упатени до адресата на ЕЛЕМ за прекомерно испуштање на Охридското езеро. Се изнесуваа бројки 4-5 сантиметри под дозволената минимална кота. А да ЕЛЕМ во целост ги отфрлаше обвинувањата за неконтролираното испуштање на Охридското езеро упатени до нив. Но каква е моменталната ситуација со водостојот во езерото? Од денеска на гости во Хест Црн Дрим директорот објаснува детали за тоа колку вода се испушта и презентира детали за моменталната ситуација. Во дневников само дел од изјавата, а по него комплетниот разговор со директорот на Хест Црн Дрим, подружница на ЕЛЕМ Тони Марковски. Многу често различни субјекти, поединци, групи, организации сакаат да коментираат работењето на ЕЛЕМ или нивото на езерото, а многу ретко па некој доаѓа овде да се информира изворно како ние тоа регулираме и дали сме во границите на регулација или не сме. Па за почетокот кај да почнеме? Ние
Ну, не даваме често изјави на такви поединци или групи, затоа што ги сметаме за несериозни. Но овај пат мислам дека ескалира во многу медиуми, со многу невкусни напади, упатени кон една организација која што на вистина се грижи 50 години за регулација на езерото и за безбедност на граѓаните, и да се слуша против таква организација такви напади, си заедовме обврска да тоа го демантираме. Така, значи во моментов кукава котата? Во моментов, ево, на денешен ден е на, според официалните мерења на УХМР, на минималното ниво, односно во веќе е во границите на обсегот кој што е дозволен за работа со езеро. Продолжува изградбата на затворениот базен во Охрид и покрај студеното време изградбата продолжува со полни интензитет. И покрај студеното време во полн ек се одвиваат активностите за изградба на затворениот пливачки базен во Охрид. Изградбата е во напредна фаза, со што се очекува да се вратат спортовите како пливањето и ватерполото. За овој објект се издвоено околу 5 милиони евра од буџетот на Агенцијата за млади и спорт. Денеска се бетонираше втората третина од базенот во Билјанини извори во Охрид. Се работи на армирање на темелните греди и втората фаза шаловање на темелните греди од пресекот на темелните греди. И така да проектот оди со најнормален тек и се надеваме дека во дадениот рок ќе биде и завршен. Со реализацијата на овој проект, кој треба повторно да ги заживее спортовите на вода во кои Охрид беше препознатлив, значително ќе се инвестира во пливањето и ватерполото, кои се спортови со долга традиција во нашиот најголем туристички центар. Овој проект треба да заврши на почетокот од 2018 година. Работникот кој вчера беше тешко повреден при одстранување жици од бандера во Охридската населба Рача им подлегна на повредите. Бандерата на која што се качувал за да ја заврши зададената работа се скршила во долниот дел, по што тој паднал на земја. 42-годишниот работник СР од Кичевското село Стрелци го загуби животот вчера додека ја вршил својата работа. Во населбата Рача во Охрид вчера околу 12 часот и 30 минути СР при работа паднал од бандера и се здобил со тешки телесни повреди, пошто бил пренесен во општата болница во Охрид. Поради сериозноста на повредите, работникот бил препратен на клиничкиот центар во Скопје, но набргу по пристигнувањето во Кичево починал, соопшти Министерството за внатрешни работи. СР бил работен во фирма под изведувач за потребите на Евана и во критичниот момент бил качен на бандера висока 8 метри за да ги отстрани жиците. Бандерата се скршила во долниот дел при што СР и бандерата паднале на земја. Увид на местото на настанот извршиле јавен обвинител и екипа од секторот за внатрешни работи од Охрид. По наредба на јавен обвинител, на телото на починатиот ќе се изврши обдукција. Охрид е повторно хуман. Синоќа охријани повторно донираа за нашиот сограѓанин кој успешно закрепнува по операцијата во Италија. Хуманите луѓе од Охрид синоќа повторно имаа можност да донираат во гостителски објект во Охрид. Инаку, за помош на охријанецот Трајан Целески Тачо, досега се одржаа неколку хуманитарни настани во гостителски објекти низ градот. За забавата ги поканавме сите актуелни охридски и струшки бендови и сите одговорија на поканата. Ево, ќе испомнам Betis Boops, Backdoor Band, Neighbors, Balkan Jam од Струга, Дабијан Пенчиновски, Джоко Танески и многу повеќе. Значи, забавата стартува од 4 сатот, продолжува досна во ноќта, па сите хумани луѓе се поканати да, ето, да помогнат и да донираат средства за успешно лекување на Тачио. Инаку нашиот сограѓанин успешно е опериран во Италија, но се потребни средства за закрепнување и за терапија. Неговите другари и другарки активно учествуваа во оваа хуманитарна акција. Другарка на Тачо Целески, продолжуваме и понатаму за нашиот сограѓанин Тачо Целески, другар се понатаму. Моментално се наоѓаме во Пабо Тино, има доста групи музичари, и да му помогнеме за понатаму за лекувањето, да поможеме да се излечи од туморот астротитома и
да продолжите лекувањето во Италија и со така потребни средства и да бидеме хумани да му поможиме на нашиот другар близок Тачо. Тука сме за Тачо, собрани сме за хуманитарната забава, се надеваме дека Охрид е хуман и ќе донират колку што може. Секоја донација е корисна, така да колку што имате донирајте. За лекување на нашиот сограѓанин Охрид, помош стигне од хумани поединци и здруженија на граѓани од Охрид. Тегвондо клубот Хваран Китафа од Лескојец Охрид на 11. и 12. февруари организира семинар со професор сениор грандмастер Ким Унг Чол Црн Појас 9. ден. Во Охрид овој викенд ќе се организира технички семинар на кој ќе гостува професор сениор грандмастер Ким Унг Чол Црн Појас 9. ден. Организира викендов Тегвондо клубот ХВА Ранг ИТФА од Лескоец. Гостинот од Северна Кореја, воено и председател на комисијата за организирање турнири во рамките на Интернационалната Тегвондо Федерација. Во светот има само двајца носители на титула сениор грандмастер и наша најголема чест е што во Македонија повторно ќе гостува еден од најдобрите мајстори во светот за тегвондо ИТФ, вели тренерот на тегвондо клубот ХВА Ранг ИТФ Маријанчо Лазаревски. Предвидено е тренинзите да се одржат во спортската сала Тодор Александров во Велгошти и тоа од 9 до 11 и од 16 до 18 часот во сабота и од 15 до 17 часот во недела. Од тегвондо клубот ХВА Ранг ИТФ од Лескоец велат дека со овој семинар продолжуваат нивните активности во 2017 година. Во дневникот на О2 следува временската прогноза. Почитувани на регионалната телевизија О2 го следевте првото издание на Дневникот. Останете на овој канал. Во продолжение на програмата на О2 проследете го разговорот со директорот на ХЕС Црн Дрин, Тони Марковски. Тема на нашиот разговор е во достојот на Охридското езеро. Од Елем, поточно од ХЕС Црн Дрин, смирува дека за само една недела во достојот на езерото е на минимална кота. Сите детали ќе ги чуете нешто подоцна. Останете на О2 и имајте пријатно попладне.